Почитувани, здравствениот систем е во тотален хаос. Несомнено, скандалот со вакцините е дно на дното. Доказ за аматеризмот и неспособноста на оваа власт. Министерот за здравство Венко Филипче и премиерот Зоран Заев во најмала рака се однесуваат скандалозно. Филипче и Заев си поигруваат со здравјето на децата, со здравјето на граѓаните. Прво излегува на виделина дека има вакцини со изминат рок. Потоа излегува министерот Филипче и вели дека вакцините не се со изминат рок, само имаат погрешна декларација. За сега да падне одлука вакцините да се уништуваат. Министре, излезете во јавноста и објаснете им на граѓаните што правите. Освен лаги и манипулации, грижа за интересите на вашите блиски, се интересирате ли воопшто за нешто друго? Зошто, наместо само да го почитувате законот и веднаш да ги уништите спорните флакони, вие направивте турска серија од настанот? Човек да се запраша дали навистина промовирате вакцинација или не. Со вашето неадекватно однесување само праќате погрешни пораки. Ја зголемувате несигурноста на и така вознемирените родители, правите непоправлива штета на здравствениот систем за кој вие сте одговорен. Во период на прогласена епидемија на морбили, вие создавате тотален хаос. Како можевте, министре, да дозволите во период кога е прогласена епидемија на морбили, клиниката за детски болести да не спроведува мерки кои се предвидени со закон? Дозволивте да се доведат во ризик стотици болни деца кои секојдневно поминуваат низ клиниката. Дозволивте епидемијата да ги погоди и најранливите, децата со малигни и други сериозни болести. Дозволивте вработените да бидат зафатени, а потоа и ризик фактор за ширење на епидемијата. Министре, сето ова укажува на неспособност и аматеризам, на базично незнаење и негрижа за здравјето на граѓаните, а пред се за здравјето на децата, за нашата иднина. И внимавајте, освен епидемијата на морбили, веќе има бројка од над 500 лица заболени од грип. И како да е сето малку ова претходно кажано, изминатава седмица, наместо да се занимаваат со епидемијата на морбили, како и со скандалот со вакцините, министерот Филипче, премиерот Заев, како и други бројни претставници на власта, беа впрегнати во лов на гласови од професорите на Медицински факултет во Скопје, со притисоци и уцени нормално, да се изгласа комисија која ќе го избере за доцент пуленот на СДС. Замислете, и министерот е член на таа комисија. Небитно е што Законот за спречување на корупција вели дека тој како носител на јавна функција треба да се изземе од вакви комисии. Небитни се критериумите, небитна е автономијата на универзитетот за која што толку се бореа, сега Заев и Филипче бираат доценти на Медицински факултет. Го средија здравството, па сега на ред е и образованието. Срамота. Почитувани, ова е скандал од невидени размери. За овој скандал одговорност мора да поднесат министерот Филипче, но и премиерот Заев. Ви благодарам.